Здраво на сите, добродојдовте во моето ново видео. Како што гледате по насловот на самото видео, денеска ќе ви покажам како изгледа мојот Brawl Stars акаунт. Како што гледате, односно како што ќе видите сега, сега се конектира за да се поврзе на мојот сервер и веќе кога се уклучи може да видите дека имам 20.922 трофеи, тоа ќе ви покажам покасно. Тука во шоп имав само една кутија која не добив ништо, бидејќи сите бравлери ми се максани. Тука гледате дека имам 40 од 48 бравлери, ми фалат само, сега ќе покажам кои ми фалат. Ми фалат Мистер Пи, Спраут, Байрон, Сквик, Леон, Сенди, Колонел Руфс и Баз. Сите бравлери ми се максани. Тука имав New Event само да го земам. После, како што видите, имам 20.922 трофеи, паднати ми се трофеите, еве гледате што све имам направено, имам многу и тука отидов да изберам нов бравлер, да ви покажам што све имам овде. И тука го избрав Спајк. Сега отворив во The Jurassic Splash Brawl Pass-от. Овој Brawl Pass не го купив, бидејќи немав доволно гемови, имав само 70, а бидејќи исто така и претходниот го купив. Како што видите, тука не можам да ги ставам овие Power Point на никого, бидејќи цел акаунт ми е максан и можам да добивам само кутија за нив. Во овој Brawl Pass се добиваше Баз, ја не го купив, како што реков, немав гемови, ама еве ви го претходниот Brawl Pass, кој гледате дека ми е купен со 170 гемови. И од овој Brawl Pass ја имав добиено Бел. Следно што ќе ви покажам е моите неколку скинови, како што гледате. Мислам, не купувам ја многу скинови, само не трошам гемови, туку чувам Brawl Pass зашто излезе. Ова не се сите скинови, само онака ви покажувам, имам и многу поише скинови. Сега тука ви покажувам кои легендари и кои јаки бравлери ги имам добиено. Прв е Кроу, втор е Лу тука, кој ми е 21-ви ранг, следен е Спајк, како што видовте исто така, следно е Амбер, следно е Бел, како што реков, ја купив од Brawl Pass-от. И отприлика тоа е тоа, само тука уклучив на Most Trophy, да видите колку трофеи имам најмногу. И тоа е тоа за ова видео. Ако ви се допадна, оставете лајк, ако не, дислајк, ја немам друго што повеќе да кажам.